Дојдени се наши. Година во Прилеп бројката на дечиња кои што се запишани за Бадниковата поворка е најголема досега. Имаме 300 дечиња кои што се запишани и се надеваме дека од година на година бројката ќе се зголемува и ќе биде се помасовно и помасовно. По завршувањето и собирањето тука со децата одиме на поворка низ Старата чаршија. Низ Старата чаршија до Домот на културата Марко Цепенков се враќаме повторно тука каде што имаме обраќање од градоначалникот на град Прилеп. Кратко објаснување од нас координаторите на Бадниковите поворки и потоа имаме делење на пакетчиња за децата кои што работеа вредно, идеа на сите проби и се трудеа за се. На Бадниковите поворки е да ја доближиме древната традиција која што се случувала пред многу години, а сега се возобновени, по 15 пат се одржуваат. Значи, да се пеат христијански православни песни, каланди, кои што се поврзани со нашата православна религија. Битола и во Охрид, кои што постоеле долги години, во другите градови не многу, но сега се надеваме дека ќе биде. Во пештера роден. Присутни, драги дечиња, Бадник е празник на љубовта, благосостојбата и сплотеноста. Оваа година под мотото „Пренеси ја божичната радост до секое дете и срце“, со гордост ја продолжуваме традицијата на Бадниковите поворки во Прилеп. Низ улиците на нашиот град насекаде се слушаа звуци на детски гласови кои пееа песни исполнети со надеж и благодарност, најавувајќи го раѓањето на Исус Христос и носејќи порака за љубов и мир. Дојдени се наши.